Разочарани сме што прашањето на МГС за Северна Македонија и Албанија не беше решено воопшто и покрај силното застапување и разумните решенија на Португалското председателство и сличните европски партнери, затоа што искрено тоа влие и на нашата крајна линија. Овие одложувања ги ослабнаа нашите колективни на сад вилението и способността на ЕУ да ги напреда заедничките цели во регионот, вклучително и несамо нормализирани на односите меѓу Србија и Косово во диалогот и уставните и реформи поврзани со ЕУ во БиХ. Како што реков, има многу работа да се направи, бидејќи нашите геополитички конкуренти агресивно се обедуваат да го нарушат кредибилитетот меѓу САД и ЕУ и самиот регион се сомнева во интегритетот на нашата колективна определба. Влогот на вистина за напредување на таа работа продолжува да расте. Гледав повеќе пати критики за улога на САД низ годините. Некои експерти велат дека САД се премногу ангажирани, додека други велат дека ние се не сме доволно ангажирани. Обично тоа значи дека го правиме тоа правилно, нашироко. Факт е дека САД биле доследни во извршувањето на нивните сеопфатни цели. Долгогодишна визија на САД за регионот била и ќе остане центрирана на регион во мир со себе и со соседите, регион кој е стабилен, просперитиран и интегриран во европската и евроатлантската рамка. Лидерите на регионот мора да преземат цврстата собственост на нивната европска иднина и да создадат внатрешен притисок потребен не само за да постигнат колективен напредок на близок рок, туку и активно да го свртат својот колективен од во преодна или хибридна територија на режимот. Во спротивно, регионалната економска соработка и одржливото долгорочно економско закрепнување ќе остане вечно надвор од дофатот. Како дел од ова, ние мора да ги притиснеме лидерите во регионот да создадат и да ги искористат можностите за решавање преку диалог, флексибилност и компромис за изворедните разлики што ги спречуваат нивните земји и народи да ги достигнат своите целосни потенцијали. Освен ако не е инклузивно, ова може да постане само полумерка.